Почитувани, 2023 година беше уште една многу успешна година за Комерцијална банка АД Скопје. Со зголемена профитабилност на банката во 2023 година беше остварена нето добивка во износ од 3,6 милијарди денари, што претставува зголемување од 66,6% во однос на 2022 година. Може да се пофалиме дека приходите се зголемени, кредитното портфолио е стабилно и капиталната позиција на банката е исклучително силна. Зголемувањето на нето добивката главно произлегува од зголемените приходи од камати, кои беа остварени во голема мера благодарение на активно управување со портфолиото на банката со финансиски инструменти и активности на финансиските пазари. Над 56% од активата на банката се пласмани во парични средства, парични еквиваленти и во хартии од вредност. Тоа резултираше со значителен раст на приходите по овој основ. Соодветно на тоа, зголемени се стапката на принос на капитал, која изнесува 19,9%, како и стапката на принос на вкупната актива, која изнесува 2,2%. Нашиот деловен модел придонесе не само за остварување на планираните приходи и цели и проекции, туку и за нивно надминување во повеќе сегменти од работењето. Менаџментот и вработените на Комерцијална банка во текот на 2023 година со својот професионален ангажман и посветеност успешно ги реализираа деловните активности, што воедно придонесе за успешно справување со сите предизвици во изминатата година, продлабочените геополитички тензии и зголемена неизвесност. Комерцијална банка ја зајакна својата капитална позиција со тоа што 850 милиони денари од остварената нето добивка во 2022 година ги распореди во резерви и 160 милиони денари во задржана добивка за инвестициски вложувања. Стапката на адекватност на капиталот на банката достигна 17,96%. Банката остана столб на довербата и партнер на граѓаните и на компаниите за пласирање и оплодување на нивните заштеди, како и поддршка во остварување на нивните финансиски цели и потреби. Во услови на неповолни инфлаторни влијанија и изразена неизвесност, банката им обезбеди на клиентите поволни каматни стапки за правни и физички лица. Како резултат на ова, вкупните депозити се зголемија за 9,6 милијарди денари, односно за 7,2%. На нашите клиенти им обезбедивме и низа нови иновативни производи и услуги, кои за нив значат не само финансиска поддршка, туку и брзи и ефикасни банкарски трансакции од кое било место и во кое било време. Дигитализацијата на услугите е процес на кој особено се посветивме во 2023 година. Со електронската идентификација преку One ID за услуги без посета на шалтер, клиентите физички лица добија можност онлајн да отворат платежна сметка, да активираат интернет банка, да аплицираат за дебитна картичка и да ажурираат лични податоци. Преку мобилната апликација mBanka ги добија дигиталните услуги Google Pay и Garmin Pay, како и услугите Плати на пријател и Подели сметка за брзи и лесни плаќања. Дигиталните услуги значат полесен живот за нашите клиенти, заштеда на нивното време и пари. За уште поголемо задоволство на клиентите, им понудивме КБ пакети со кои добиваат повеќе производи и услуги за пониска цена. За младите до 29 години, кои се без редовна плата, понудивме пакет бесплатни финансиски производи и услуги. Нашата цел е да им понудиме решенија на клиентите според нивните желби и потреби, за заедно полесно да стигнеме до зацртаната цел. Одржливоста е исто така еден од најголемите предизвици со кои се соочуваме сите заедно. Како банка сме силно посветени на нашата ефикасност и ефективност со цел на клиентите да им понудиме најдобро корисничко искуство. Во 2023 година останавме фокусирани на општествената одговорност, која значи наш придонес за поквалитетно јавно здравство, подобро и инклузивно образование, поголема грижа за лицата со посебни потреби и маргинализираните заедници, почиста животна средина и посреќно општество. Како резултат на успешните деловни резултати, иновативните производи и врвната грижа за потребите на клиентите, Комерцијална банка беше прогласена за банка на годината за 2023 година од магазинот The Banker. Исто така, доби и признание за најдобра банка и за врвен иноватор во корисничко искуство за услугите преку One ID од магазинот Global Finance, како и бројни награди за квалитет и исклучително корисничко искуство. Традиционално, од Македонската берза добивме награда за најтранспарентно котирано акционерско друштво по избор на пазарните учесници, за акција со најголем промет во тргувањето и за акција со најголем пораст на цената во 2023 година за компании со пазарна капитализација над 50 милиони евра. Сите овие награди се резултат на нашата одговорност, посветеност и невозвратената доверба од клиентите, акционерите и инвеститорите. Комерцијална банка објави и исплата на дивиденда од остварената добивка во 2023 година со бруто износ од 910 денари за една акција. Акционерите се многу важни за нас, затоа што се голем број македонски граѓани, компании и фондови кои веруваат во Комерцијална банка и ние им благодариме за искажаната доверба. Во името на Управниот одбор сакам да изразам благодарност и до членовите на Надзорниот одбор, менеджментот и до сите вработени во банката за посветеноста и професионалниот однос. Изразувам голема благодарност и до клиентите и деловните партнери за долгогодишната доверба со која сите заедно се движиме напред.